Првично би сакал да ви се заблагодарам за присуството на сите претставници на медиумите. Денеска имавме одлична прилика со мојот драг колега Костас да го потпишеме договорот за изградба на интерконекторот што се однесува до природен газ меѓу Северна Македонија и Република Грција. Ова е голем чекор напред кон подобрување на енергетската инфраструктура во нашата држава, пошто секако тоа ќе придонесе во диверсификација на снабдувањето со природен газ, а секако дека и во стабилноста на снабдувањето со природен газ. Ова е многу важно, не само за односите меѓу двете држави, кои секојдневно се подобруваат. Ова е важно и за економијата во целина, посебно за економијата во нашата држава, имајќи во предвид дека ќе се зголеми конкурентноста на нашите компании, ќе бидат намалени цените во делот на природниот газ, а секако дека ќе ни даде дополнителна можност за тоа да го продолжиме и во нашите северни соседи, како што е Република Косово и Република Србија. Затоа би сакал да ја користам приликата уште еднаш да му се заблагодарам на министерот за одличната соработка, што е уште еднаш одличен знак за продлабочување на соработката во различни сектори на општеството меѓу нашите двата држави.